Четири нови современи возила денеска доби Штипската пошта, со кои се очекува да се подобри услугата кон граѓаните и да се олесни работата на возачите и поштарите на терен. Како што соопшти генералниот директор на Македонската пошта Орхан Куртиши, возилата се опремени со современа опрема и ги исполнуваат потребните стандарди за безбедно и ефикасно извршување на поштенските услуги. Од компанијата очекуваат оваа инвестиција да придонесе за подобри резултати во работењето во наредните месеци. Ние како менаџмент одлучивме од вкупниот број на возилава четири да доделиме и за подружница Штип. А се надевам дека ќе им помогне на работењето на поштенските услуги што ги нудат према граѓаните и се надевам дека ќе имаат поефикасна и поефективна работа на терен. Очекувам да имаме подобри резултати од минатото. Очекувам во наредните месеци дека ќе имаме подобри резултати. Се надевам пак дека доволно ќе им се овие коли. Според нашите анализи излегува дека сега се добро, ако има потреба, ќе сме во расположение да им дадеме плюс возило, но тоа ќе треба да чекаме во наредните месеци. Станува збор за најнов модел на возила опремени со климатизација, навигација, камера и сензори. Освен што нудат поголема удобност за возачите, тие имаат и капацитет за транспорт на поголема количина пратки. На возилото е Fiat Doblo, најнов модел, 2026 година. Во однос на корисниците на возилото, би сакал да напоменам дека се подобрат многу условите за работа прво на вработените, односно така наречените возачи, кои што ќе ги користат овие возила, бидејќи возилата се опремени со најсовремена опрема, климатизација, навигација, значи камера за паркирање, сензори, така да мислам дека ќе им се олесни доста работата извршувајќи ги секојдневно своите работни задачи. Во однос на технолошкиот дел, односно товарниот дел, каде што ќе треба да, нели, да ги пренесуваме пакетите и писмоносните пратки кои што ќе бидат за граѓаните, тука можам да напоменам дека согласно спецификацијата, тежината која што ја пренесат овие возила е 750 килограми, сосема доволно. Од вкупниот број нови возила, по едно ќе биде распределено и во работните единици во Свети Николе и Пробиштип, со цел да се подобри квалитетот на доставата и услугите кон граѓаните. Ова значи висок квалитет на достава на пратките, преземање на пратките од самите странки и предавање на самите странки. Значи, тука ќе имаме исклучително голем висок квалитет на достава, каде што претходно странките се жалеа дека морале да доаѓаат во поштата да ги презимаат пратките, сега не, тоа не би требало веќе повеќе да се случува, затоа што ние ќе имаме возило со кое што можеме да доставуваме. Воедно, ова значи и самите работни единици, како што се Свети Николе и Пробиштип, ќе можеме да им предадеме по едно возило, каде што по потреба ќе ги преземаат, за да можат да доставуваат пратки исклучително од типот меѓународни пратки. Како што велат од Штипската пошта, кадровски недостасуваат поштари, како и повеќе луѓе за повеќе работа. Моментално бројот изнесува 63 вработени за подружницата Штип, под која спаѓаат и Свети Николе и Пробиштип.